Информацијата со Никовски. Днес ќе зборуваме повторно околу нашата криза и третманот кој го добиваме од странство, што повторно покажува дека колку што може сами од себе си нашкодиш, наштетиш, никој друг не може. Значи се доведовме во ситуација да сите ни се прават главни, да сите ни изигруваат учители, сите ни држат лекции. Конкретен повод за оваа тема е посетата која деновиве се реализира во нашава земја од страна на германски функционер, кој беше покај другото и малку погрешно и нагласено најавен. Јас би рекол, до кога ротчиња или ротовци ќе ни држат лекции, ќе ни учат што да правиме. Значи се работи за германскиот државен министер Михаел Рот, кој беше тука и кој се однесуваше несоодветно на функцијата која ја има, а мој другото повторно сме ние виновни, бидејќи и ние му дадовме простор за такво нешто. Најавата беше дека доаѓа министер за Европа германски, дека е тоа државен министер и слично, без да се појасни дека тој е де факто со функција на заменик министер во германското МНР, и тоа втор, не прв, значи трета личност во германското МНР, а овде го пречекавме како да е царот Хајле Селаси. И тој се разбира, соодветно на тоа, се однесуваше и покај другото искаже и лаги, ова не е тежок збор, искаже и лаги, и тоа не само во интервјуата кои ги имаше во нашите медиуми, туку и на предавањето кои имаше со студентите. Тој тамо покај другото 7 пати према англиската верзија на неговиот говор или излагање, како сакате, пред студенти на правниот факултет, 7 пати спомна кратенката на референцата, што е навредлива и безсмислена. И што мислите? Некој реагирал? Не. Новинарката на Утрински вестник, Слободанка Јовановска, која тука сме апострофирали и друг пат, на 2/3 од втората или третата страна на Утрински вестник му посвети на овој човек и на крајот забележа дека е прв германски функционер која користи референцата ПЈРМ. Мислам дека е недозволиво да еден искусен новинар не разликува што е референца, а што е една безобразна, навредлива и безсмислена кратенка. ПЈРМ или файром или фиром на англиски ништо не значи, тоа е безсмислица, а референцата, а тоа е поранешна со мало П и со мало Ј, Југословенска република Македонија, е нешто што е за нас странно, неприфатливо, ама е точно. Ние сме поранешна Југословенска република, а не сме ПЈРМ, нити сме файром. И да бидеме тука сосема јасни, самото користење на референцата кој успеа да го наметнат грците и во НАТО и во ЕУ и секаде, а ние не го оспоривме, што е наша недозволива грешка, тоа значи дека нема Македонија. Во референцата кој се каже поранешна со мало Југословенска и Република Македонија, тоа е нашето долго име. Значи тоа кажува све. Меѓутоа, бидејќи тоа пречи, тоа е неприфатливо за другите, тоа се толерира. Јас ќе ви кажам, мојата дипломатска кариера, во повеќе прилики, и тоа на собери кај што биле и по 30, и 40, и 50 врвни личности, министри, амбасадори, во ниедна прилика не сум дозволил да се користи референцата. Мислам, референцата сум ја оспорувал, ali не сум дозволил да се користи кратенката, како навредлива и, како што реков, безсмислена. Меѓутоа, замислите, во среде Скопје, на студентите на правниот факултет, од каде, да ја подсетам, последниве 25 години издегуваат водачите на општество, едно чудо министри, едно чудо и премиери, имавме и партиски лидери и се, е тамо, меѓу тој, да речам, нека бидева и крем на македонското општество и на македонската интелигенција која доаѓа, тамо никој тоа не го оспорил. Велам, и новинарката го спомнува дека невообичајно се користело, а вие да дозволувате некој, тоа е навредливо, да дозволувате некој да ве навредува, тоа навистина зборува за нас какви сме, односно никакви какви што сме.
ова посета доби преголем публицитет, доаѓа еден бюрократ, да не речам ситен, во германски прилики ситен, меѓутоа за нас еден бюрократ, кој доаѓа тука се однесува како да е некоја врвна личност, а ние сите со свиткани глави го слушаме и уште да викаме браво. Тој, значи, трет човек да повтори во Министерството за надворешни работи. Таа функција на министер за Европа е измислена чини британците во Foreign Office пред можда 10 години. Мислам дека долго време не беше во другите земји, сега значи има во Германија, и да му даете на таков човек еден толкав простор и да ви држи лекции, навистина е дозволиво и срамно за нас. Меѓу другото, тој лажеше, велам тој збор, ќе го повторам уште еднаш, која велеше и во интервјуто што го даде за претходно мислечини за Deutsche Welle, а поготово пред студентите рече: вратите за вас во Европската унија се отворени. Почитувани, вратите во Европската унија и НАТО за нас се ширум затворени по самитот на НАТО во Букуреш во 2008 година, и секој кој тврди дека се отворени лаже едноставно или ја избегнава вистината, еве да го кажеме тоа малце поблаго, бидејќи тоа апсолутно не е точно. За дипломатијата со Никовски. И во други случаи ни се повторува една работа, а таа поготово дојде до целосен израз во оваа ситуација. Странските гости, кои да се тие, се нели така припадници на некоја политичка опција, на секоја политичка партија. Знаете, во западните земји има навистина депрофесионализација на државната администрација, при тоа државниот секретар е врната професионална личност во министерствата, например, додека министрите, заменеците министри, а во некои земји се и парламентарни секретари, кои се заврска меѓу министерството и собранието, парламентот на однесната земја, тие се политички личности, односно партиски апоинтии. Значи, министерот е одреден и заменикот од собранието, од парламентите, тие се партиски луѓе, деташирани, така партијата која добила власта или која е како коалиција на власт, ги поставува замениците министри и министрите. Последното ниво е државен секретар и тоа веќе не е политичка и партиска личност, тоа е професионалец. Значи, во конкретниот случај, ние имаме да тие лица кои доаѓаат, тие се апсолутно со, што би рекле, со печат, со потврда, со атест, дека се партиски личности. И многу често ни се случува да тие кои ќе дојдат кај нас настапуваат и во име на партијата, односно поддржуваат опција кај нас, која е нивна сестринска партија. Конкретниот случај, гостинов од Германија, Михаел Рот, јас видам родчиња, доста со родчиња кои ни држат лекции, тој на предавањето пред студентите и не само таму, него и во интервјуата кои ги даде за Deutsche Welle, во нашите вестници и така натака, тој настапуваше тој е социјалдемократ од партијата која е сега дел од власта во Германија, меѓутоа тие се, што би рекле, како нашиве дополнителни министри, бидејќи Меркел не можеше состави влада, целосна влада и немаше доволно мнозинство и напредна коалиција, широка коалиција де факто, и овие социјалдемократите се дел од власта моментално. Меѓутоа, велам, човеков тука настапи како да е во име на нашата опозиција, држеше лекции, ја критикуваше владата, велам, да беше дури и лидерот на опозиција Зоран Заев, мисли че ке беше малце повнимателен пред студентите да води сметка дека може би има тука и луѓе со други по некои политички опции, а тој ги повикуваше на протести, ги повикуваше да се супротивставуваат на владата. Велам, да човек чита, да го чита неговиот целосен текст кој беше објавен во Германското министерство на дворешни работи и ќе се прашува зарем возможно ова, зарем луѓево се толку забегани, ако сакате, па да не водат сметка за некои основни, фундаментални принципи, обврски, да речам, напори, ако сакате, кои треба да водат во смисло некако балансиран настап.
Не може еден представник на Германија да дојде тука да држи социјалдемократски лекции и да повика дури на немири. Кога ги читате неговите залагања за студентите, да го кажат своето мислење, да не дозволат владата да прави што сака, да ги уверува дека сега работата е до крај истенчена и дека ако тие сега не се појават, нема да има државата перспективи. А велам, покрај другото, со постојано користење на... Ние што користи Македонија, ни македонски народ да не зборуваме, тоа не доаѓа во предвид, нели така, и да ја користи референцата, односно катенката на референцата. Тоа е краен безобразлук, навредлив безобразлук, а никој меѓу нашите студенти, па и новинарката, која сигурно и други новинари, ако веќе студентите не реагираат, мора се јави некој новинар, мора се јави некој од професорите и да кажат, чекайте бе човек, кај се наоѓате ви, ова е прво Македонија и не можете вие дома да ни плукате во лице. Знаете, поготово западњаците, сите се конституционалисти, односно луѓе за кои уставот е нешто клучно, со неговото употребување на прво на референцата сама која се користи во држава, а да не зборуваме со навредливата и безсмислена кратенка ПРМ, се навредува овај народ, се навредува секој нејзин граѓанин и тоа е спротивно од уставот, значи кршење на уставот. Со други зборови, иако тој има неков меѓународен имунитет, тој човек можело да дојде полиција да го стави во затвор, затоа што ќе слушај и ти укршиш уставот на оваа земја. Кај нас тоа не ни паѓа на крај памет да го направи, меѓутоа бидете сигурни во било која друга земја тоа би се случило и би спаднал еден голем скандал кој би бил покрај другото поучен за другите. Се заедно, нашето вакво однесување, вазалско однесување, нашето само непочитување, само ја девалвира позицијата на нашава земја и само покажува дека по многу работи уште треба да учиме, треба да се совземеме, ако сакате, за некои најнормални работи кои секаде во светот постојат. Ќе спомнам само на крајот од овој сегмент дека во една прилика нашиот ангел Тоше на некој концерт, не знам дали беше во Босна или во Црна Гора, не ни важно кај беше, го најавија како Тоше Проевски од Полнешната Југословенска република Македонија. Он за сцената кога го чул тоа рекол: јас сум од Македонија. Ако сакате да ви пеам, ќе каже дека Тоше Проевски доаѓа од Македонија и ќе се извините од згора. Се наште во небрано организаторите, ја вратиле најавачката на сцена, се извинила, го најавила него и тој пее. Значи, еден Тоше кој беше ангел, како што реков, еден генije мал, разбирате, кој знаеше како се однесува, а нашиве студенти кои и нашиве професори, нашиве новинари во една ситуација која е еклатантна, која не треба многу резон да се реагира, сите си премолчале. Посетата на Род чинам дека зазвони како еден аларм дека во општество многу малку или воопшто не се знаат ниту корените, ниту елементите, ниту филозофијата, ниту можностите, опциите сврзани за излез од оваа криза сврзана со нашето име, блокадите, уцените и ултиматумот кој го имаме во Брисел. Значи, ако прашате и високи политичари, да бидеме јасни, тие не ја знаат генезата на спорот, не ги знаат клучните факти и често пати завршуваат со некакви заклучоци кои немаат врска со реалноста. Ќе го спомнам случајот на овој случај од опозицијата, врвна политичарка, која сега е привремена министерка, која во една ТВ емисија на ТВ Сонце, мисли че ни беше, вели, ние треба да го смениме името, да ја промениме де факто референцата за име за понадвор од државата и да го решиме проблемот. Тоа покажува фундаментално непознавање на проблемот, фундаментално неразбирање и незнаење што е што, бидејќи само кратко да тука да дефинираме, ако ние прифатиме такво решение, со наша согласност ние прифатиме некој име за надвор од земјата, ние за година-две ќе бидеме на ерга омнес, бидејќи ако за светот сме северна, полулева и полудесна Македонија, не може нашите царински документи додат во странство со името Република Македонија, односно со Македонија. Не можат нашите репрезентации да играат како Македонија. Не можат нашите паспорти
да бидат со поинако име во компјутерите на сите граници ќе има новото име, кој нели ние самите сме согласни да се користи во странство. Ако е така е, тога значи ние ако не за 6 месеци, нека биде за година дена, ќе мораме да го мениме уставот, да го ставиме тамо новото име и со тоа да се прекрстиме самите и тоа по системот на ерга омнес, што е на максималистичко барање на Грција, кој иначе е нереално, неосновано и не може да помине. Велам, тоа важи и за многу функционери во самата власт. Претпоставам дека во нашето министерство за задворешни работи има доста личности кои не го знаат, а сето тоа покажува дека ние мораме да направиме, ако не кампања, и тоа веднаш по следувањето на состојбите во земјава, после изборите кои мислам дека сепак ќе бидат на 24 април, да звршиме една едукација, ако сакате, населението, да му ги објасниме сите тие финеси, да секој наш човек кој ќе го прашаат и кој ќе застане пред било кој соговорник од светот, да знае што е што. Вака не знаеме што е што, вака не знаеме како се однесуваме, вака не знаеме како да реагираме. Настанот кој беше, значи, деновиве, кога германскиот представник држал предавање на правниот факултет и нереагирањето на никој од студентите, професорите, сигурно биле мнозина, сигурно биле преку стотина тамо, новинарите, не така, и другите тамо присутни, да не реагира на користење на вредливата кратенка ПРМ или ФАЙРОМ, тоа покажува крајно неодговорно однесување, ако сакате, крајно непрофесионално однесување и ако сакате на крајот краишата и крајно непатриотско однесување. Значи некој те плука во лице, а ти молчиш. За вакви ситуации дури не е потребна таа едукација, бидејќи нормално секој треба тоа да го знае, да го чувствува, за некои работи не мора да прашате. Сами тоа, ако има било кој какво самочувствие и ако знае што е што и ако држи до себе и до својата земја, тој ќе реагира. Меѓутоа, велам, во нашиот случај, бидејќи ете така се однесуваме ние конформистички често пати, неопходно е да се направи една широка кампања, таа не може да биде нападна, таа не може да биде агресивна, али на еден начин, може да е индиректен, да се објаснува на луѓето што е што. Мислам дека не е надвор од умот, дури и некаков мал проект да се спроведе во училиштата, кој ќе биде на културен и цивилизиран начин финализиран, да луѓето знаат, да децата уште од мали учат што е што, каде се крие заекот, која е целта и слично, кој е носител на сите тие активности, за да утре не бидат сите изненадени. Не забораваме дека овој проблем ќе биде доста долго актуелен и секој ќе мора да се соочи со истиот. На меѓународната сцена има многу теми кои се актуелни, да почнеме, ако сакате, од бегалците за кои сме зборувале, и мислам дека во следните емисии ќе им посветиме уште повеќе внимание, бидејќи доаѓа пролета и тоа ќе биде еден стампед од бегалци. Кога се прават разни анализи на таа тема, се спомнува и латентната бројка до 50 на милиони луѓе кои може ќе тргнат нека Европа. Нека бидат и 5 милиони, тоа веќе доволно, а замислите 50. Друга тема се изборите во Америка. Лично не ги следам многу близко. Мислам дека таа тема е актуелна за целиот свет, значи и за Македонија, иако сум свесен дека размислувањата кај нас дека имало некаква разлика во односот према нашата држава меѓу демократите и републиканците во Америка, мислам тие се неиздржани ставови и мислења, бидејќи премногу сме мали за да тамо се створи некоја дистинкција меѓу Бил Клинтон, не знам, и кој ќе дојде сега, нека биде Трамп или Джеф Буш. Значи, мислам дека сепак заслужуваат внимание, бидејќи од тоа зависи на некој начин едината на светот, али Македонија не смее да создава лажни очекувања дека ако победат републиканци, дека тие има некој попријателски однос према наша држава. Во меѓувреме имаше исто така и една анализа на Стратфорд, на тој аналитички think tank кој има силно влијание во светот, и неговиот шеф, основачот Фридман, кој излезе со став дека Европската Унија има одброени денови, дека прашање само кога таа ќе нестане од меѓународната светската политичка сцена. Мислам дека, иако имам високо почитување за тој think tank, за тие анализи кои таму доаѓаат,
Седам дека ваквиот став и на основачот е апсолутно погрешен. Европската унија е цивилизацијско достигнување, исто како и еврото, тоа и тука сме кажали порано да го повториме, и дека тие ќе нестанат, тоа е надвор од умот, тоа е невозможно ако сакате, а дека тамо во рамките на Унијата може да ќе има разни претумбувања, промени, пресврти, може да Британија ќе испадне, иако мислам дека нема да излезе од Унијата, смитам дека апсолутно 95% Британија ќе остане во Европската Унија. Сите тие, значи, превирања, промени се реални, али тоа останува како нешто трајно и апсолутно не може да биде доведено во прашање. Меѓутоа, денеска ќе се здржи малце подолго на проблемот со нафтата, односно со енергијата. Знаете, на времето скоро сите војни беа водени за територии, а во поновро време тоа се, значи, судирите главни меѓународни се околу енергијата, веќе подолго време, околу транспортот, околу трговијата, а во иднина веројатно ќе бидат околу водите, околу сајбер криминалот, односно сајбер проблемите и слично. Вие сите слушате и гледате и свесни сме и го доживуваме тоа и го сеќаме тоа дека нафтата падна значајно и сега изнесува некаде под $30 за барел. Да подсетиме дека некаде во 2008 година барелот чинеше околу $140, значи отприлike или скоро 5 пати поскапо од сега, а знаете нафтата, односно енергијата е калкулирана во сите активности човекови, од греењето, до возењето, до транспортот, до производството, значи во се е инкорпорирана и сега замислите ги разликите кои се појавуваат кога набувате нафта за $140 еден барел, а сега имате ситуација која е под $30. Значи огромни разлики. Ќе потсетиме сега во прилика дека се до 1973 година, кога започна војната меѓу Израел од една страна, а од другата страна бе Египет и Сирија, значи во 1970 година, тоа е всушност првата голема енергетска или нафтена криза. Во тој момент, кога почна таа војна, нели така, нафтата вредеше 3 и со букви, ако сакате, $3 за еден барел. За помалку од една година тогаш нафтата порасна на $12, 4 пати поскапи. И тоа беше, велам, еден начин да се казни Западот, носители на тој бојкот, односно на таа енергетска, односно нафтена криза беа заливските земји, предводени од Саудитска Арабија, кога успева, значи, да го намалат производството, да ја кренат цената, како казна за Америка, бидејќи во таа војна Америка беше на страната на Израел и да не забораваме дека Израел броеше тој период околу 3 и нешто милиони, сега има повеќе, додека арапите беа преку 100 милиони, меѓутоа за разлика од Израел, тие се понеорганизирани, посветени на борбата за своите права, помалку наоружани и слично. Значи, во таа војна беше пресвртницата кога почна енергетската криза. Сега малце една мала дигресија, во таа војна, значи, таа беше предизвикана од Израел и од Египет и од Сирија, кои нападна со еден блицкриг, со еден брз напад, сака да ја затекнат Израел, да го затекат Израел неспремен и да си го вратат голани другите освоени во меѓувреме територии од страна на Израел. И тие на почетокот навистина има успеси, меѓутоа набаргу Израел се собзеде, тргна во офанзива и да не ги спрече американците ќе го освојуваат дори Каиро. И знаете што е интересно, ова се го кажувам за еден интересен момент, во моментот кога беа, значи, најсериозните судири меѓу израелците и египјаните, во еден момент тие се прислушуваат меѓу себе, сите тие комуникации на војните лидери и ништо не сме да ги изненади ни така. И во тоа секојаш по-напреден бил Израел кој користи најсофистицирана американска технологија. И во еден момент израелците не можеле да дознаат што се случува од другата страна, бидејќи генералите египетски
кои ги воделе операциите, почнале да зборуваат на странски јазик кој овие не може да го дешифрираат. Тој странски јазик бил српскиот јазик, бидејќи сите тие генерали студирале претходно во Белград и Загреб, може би и во Лјубљана, и тие на тој начин добиле некои погодности во еден краток период на време, бидејќи после тоа и тоа го откриле израелците и успеле да ги дознаат сите тие тајни кои се тогаш клучни. Меѓутоа, велам, од тогаш почнува играта со нафтата. Втората голема нафтена криза беше 6 години подоцна, во 1979 година, кога настана некое недоразбирање, кога картелот на нафта ОПЕК, тоа се овие заливските земји, го намалија производството, настане на паника и почна да се купува нагло нафтата како за резерви, на брзина, нели така, и тогаш нафтата порасна на 39 отприлike долари за еден барел. После тоа таа растеше и реков цена до 140 долари. Во тој период интересно е што Кисинџер, на почетокот на 70-те години, кога беа на власт Никсон као председател и Кисинџер као негов државен секретар за дворешни работи, претходно советник за безбедност, Кисинџер рече дека се тоа што се случува со нафтата е исклучително корисно, бидејќи овозможува да се бараат алтернативи извори на енергија. И тоа е факт дека во меѓувреме се почна со користење на сонцето, точно со ветерници и слично, и други има така начини за производство на енергија, кои веќе завзедо еден добар дел кој беше претходно не така кој отпаѓаше на нафтата и на гасот. И тука само да појасниме дека во тоа важно се нагласи дека цената на гасот, например, кој е лесниот и најмалку загадувачки енергент, дека таа се одржува исто така према односот према цената на нафтата. Така да нафтата е некој баланс, некоја основа од која зависи се друго. Благодарејќи на сето тоа, нели така, имавме бурни времиња кога све беше ставено наопаку во светското производство, во светската економија, и сега доживуваме едно враќање назад и намалување на цените. Тоа се покажува дека некои игри се во прашање и наша цел е сега да покажеме што се случува точно тој план и што може да очекува блиска иднина. Значи, зборуваме за енергијата, посебно поспецифично за нафтата, кој е еден главен енергент, од кој зависи развојот, од кој зависи топлењето, мислам, еден производ кој е клучен за многу земји, поготово тие што се увознички, ама исто така и за тие што се извознички, бидејќи од тоа добар дел не живеат. Значи, една од клучните години беше и 2002 година, поточно 2003 година, кога Америка го нападна, ако сакате, Ирак, и ирачката нафта престана да се произведе, да се извезува, и тоа доведе до нови пореметувања која дигнаа цената преку 100 долари на барелот, и од тоа најголем профит имаше во тој период Русија, која закрепна на брзина, после периодот на Елцин дојде Путин, и тоа беше еден силен ветар во грбот да Русија се врати на меѓународната политичка сцена. Меѓутоа, сега знаете дека се случува нешто неочекувано, имаме силен пад на цената на нафтата од преку 100 долари пред година-две до подмалку од 30 долари. Сега прашањето е што се случува. Мислам, имаме од една страна дека земјите на ОПЕК не се веќе толку битни во одредувањето на цената на нафтата, иако се тие клучни извознички, бидејќи тука се веќе во тој дел се и Норвешка, тука е Мексико, тука е Венецуела, тука е Русија прецена или така. Така да, нивната улога во детерминирањето на цената на нафтата не е клучна кој што беше некаде во 70-тите и 80-тите години. И сега прашањето, што се случува кога настана еден целосен пресврат на пазарот на нафтата во Америка, каде во меѓувреме почна производството на нафта од карпи или шкрилци, како викаат србите, со хидраулично фрактурирање, и Америка одеднаш не само што стана независна и неувозничка на нафта, туку стана и извозник. Меѓутоа, цената на таа нафта е повисока отколку оваа природно извлечената од Блискиот исток во Русија, Мексико и слично Венецуела, и таа е голем загадувач.
Меѓутоа, велам, Америка најде тука една алтернатива и на таа работеше. И сега таа веќе не се исплати. Кога цената на нафтата мислине под $50 за барел, нема ниедна друга екстракција која можела да биде економски оправдана. Значи, Америка одеднаш се најде во небрано, добар дел тие компании кои вршеа екстракција од овие карпите се затворени, не се економски веќе оправдани. А кои се жртвите на оваа политика? Жртвите на оваа политика се пред за Русија, која знаете дека од една страна е соочена со блокада, односно со ембарго на извоз во Русија. Од друга страна имаме дека како резултат на тоа вредноста на руската валута падна сериозно, се преполови вредноста на руската рубља. Истовремено цената на нафтата, значи, делува исклучително сериозно на буџетот на Руската Федерација, кој претходно беше во добар дел резултат на приходите кои се остварува од нафта. Втора жртва е Венецуела и сега да потенцираме дека тие две држави се сериозни противници на Америка. Русија, знаете дека е сега во отворен конфликт со Соединените американски држави, кој започна со државниот удар извршен од Запад во Киев, која се отвори кризата во Украина, почна де факто нова студена војна. Од друга страна, Чавес и сега Мадуро во Венецуела се отворени американски противници. Тие Венецуела претендира да биде некаква нова Куба во латинско-американскиот регион, која може да биде лош пример за другите, нели така? И сега, ако се тие двете главни жртви, трета жртва може се одначи, како трета жртва може се одначи Саудитска Арабија. Меѓутоа, Саудитска Арабија има огромни можности, огромни капацитети, огромни заштеди, разбирате, фондови своји, така натака, така да таа сега се појавува како некој губитник, меѓутоа долгорочно таа може да профитира. Значи, ова сака да потврди дека еден од носителите на оваа политика на ниска цена на нафтата треба да се Соединените американски држави, иако нема отворени показатели, докази кои може тоа да го потврдат. Од друга страна може да биде, иако повеќе аналитичари тој го вртат вниманието према Саудитска Арабија, која како носител, како заедно со Русија најголем светски извозник на нафта, е загрижена од тие нови извори на енергија, нели? И ако тој тренд продолжи, нивната нафта може да биде девалвирана, вредноста на нивната нафта да биде девалвирана и тие се најдат во една небрана позиција, бидејќи тие земји други извори на приходи немаат, осим нафтата и гасот. Значи има и тука логика да проблемите кои се сега креирани, односно политиката на ниска цена биде резултат на политиките на Јужна, на Саудитска Арабија. Јас би рекол дека веројатно е тоа некој заеднички став, некоја заедничка политика која за сега не се експонира во јавноста, меѓутоа интересите тоа го потврдуваат, бидејќи да не забораваме најголеми добитници од овие ниски цени на нафтата се развиените западни земји. Ова го стимулира нивниот развој и сите оние проблеми со кои се соочуваат веќе подолго време, од 2008-та најмалку навака, после таа американска должничка криза и европската финансиска криза, сега одеднаш имаат силен стимул за забрзување на економскиот раст, со што, нели така, сите тие други проблеми на директен или индиректен начин се решаваат. Ако е тоа така, велам, заклучокот може да биде, а така е, заклучокот може да биде дека тука постои еден можда и премолчен компромис и согласност меѓу Соединените американски држави и заливските земји предводени од Саудитска Арабија, да се оди на една ниска цена нафтата, пред се да се руши руската позиција, а второ, нели така, да имаат користи за заливските земји, да тоа силно производство последно време на колектори и на ветерници со кои се произведува, нели така, нова енергија, обновлива енергија, бидат на некој начин погодени и да тој нивни развој биде, ако не прекинат, барем што повеќе, нели така, успорен, како што за начин што земјите производители на нафта не би го изгубиле тој монопол кој до сега го уживаат и кој им донесе невиден развој. Вие знаете дека Дубај и сличните земји во
заливот се невидени примери на нешто што е дори 22 век може да кажеме, точно благодарејќи на енергијата со која располагаат тие. Од една страна пустина, а од друга страна под неа најголемо богатство. Ова беше делот за енергијата. Тој е проблем кој ќе го заслужува нашето внимание во иднината, бидејќи тие процеси не се завршени, тие се актуелни и ќе ги следиме бидејќи и Македонија е заинтересирана и сите ние како граѓани ради ефтиниот бензин или така покај другото и грејењето и слично. Да прејдеме сега на она што е наша редовна рубрика, а тоа е купувањето на македонски производи. Забележавте веројатно дека денеска ја слушаме музиката на легендарниот ансамбл Magnifico, кој 50 години беше еден најпознатите ансамбли во Македонија и широм светот, ако сакате, најмалце во Европа. Со овој ансамбл во некаде почетокот на 70-те години, јас тогаш бев во функција на шеф на пропагандата, маркетингот на ОХИС, отидовме во една комерцијално-пропагандна акција во Словенија со концерти на Magnifico, контакти со нашите луѓе и слично. И во таа прилика со надлежните кои така купуваа и набавуваа производи од ОХИС, меѓу другото беа познати нашите детергенти. Во една прилика кога така после концертот покрај со вино и мезе разговаравме за состојбите и зашто нашиот детергент не се продава во Словенија. Отворено ни рекоа, ние ги имаме нашата фабрика во Словенија, го имаме исто така сапонија во Хрватска, тие две се доволни и немаме никаква потреба да набавуваме други детергенти. Знаете што ни правеа тогаш? Ќе ни купеа детергенти, оставя некаде на кај што има влага, да ја фати влага и после ни го враќаа назад. Вода една политика која не може да се прифати, меѓутоа која беше резултат на нивното сознание дека купувањето на словенечки производи е клучно за развојот на земјата. Ние за жал не се подесуваме така. И на крај, место умност, до се зборувавме за мудрост, меѓутоа македонски умност, една мисла која може не некоја умност, меѓутоа која ми се чини доста интересна. Таа гласи: Господ ги толерира историчарите, бидејќи тие единствено можат нешто што не може тој, да го минуваат минатото. Вие знаете дека често се зборува дека со статистиката и историјата може да докажете се, меѓутоа тоа не значи дека историјата треба да се подценува, иако има такви манипулации. Напротив, секој треба да ја следи својата историја, да ја знае, зашто таа е добар показател за едината. Тоа беше денеска, почитувани слушатели. Ова беше емисијата за дипломатијата со Никовски. Благодарам за вашето внимание. Трговско радиодифузно друштво Радио Слободна Македонија. Уредник и водител на емисијата Ристо Никовски. Датум на продукција 4 февруари 2016 година. За дипломатијата со Никовски.